Директорот за економски и финансиски работи во Македонски железници Транспорт, Шенур Османи, се правда, тврди дека испратниците кои ги објави ТВ Алфа, а во кои се гледа дека во размак од само неколку минути точил бензин и дизел во ист автомобил, не биле целосни. Достави уште една испратница, која покажува дека претходната била сторнирана и поништена, бидејќи била погрешно издадена. Сторнирана е погрешно издадената испратница и на крај е дадена вистинската испратница. Вашиот доставувач на информацијата очигледно заборавил еден документ. Тенденциозно и злонамерно е поради фактот што новинарот ниту се јавил на мене, ниту на било кого во фирмата, за да ја слушне мојата, нашата вистина околу изнесените информации. Сепак, Алфа ТВ, почитувајќи ги сите новинарски стандарди, се обиде да стапи во контакт со него и преку телефон и преку електронска пошта, за што сведочат дневникот за повици и испратените пораки. Инаку, испратниците до кои дојде ТВ Алфа покажуваат дека директорот на 28.9.2020 година во 14 часот и 4 минути наполнил 42 литри дизел. За една минута подоцна, во 14 часот и 5 минути, во истото службено возило да наполни 55 литри бензин.